Дрвја оградени со бетон. Едни заробени од кафулиња, други па ги користат за заклучување на велосипедите. Оваа тажна слика може да се забележи на секој чекор во центарот на Скопје. Две веќе се регистрирани како мртви, а над 1000 се под ризик да им се констатира смрт. Црвената боја на мапата алармира загушени дрвја во Скопје. Едно мртво дрво се наоѓа на улица Македонија, која е заробено од тераса на кафуле. А другото на улица Максим Горки во центар е заробено од бетон. Јаворот, јасенот, багремот и липата се најчести загушени дрвја. Кю друго што лојта пак на руган Македонија пор фатке сиште штар. Кю друго нука шанс да биен тој па се ошти робруар плюсиш нга терасат верорета кафеневе. Еде чиндра друто тјер на чутетине шкупит, јантан гульфатура нга бетони е дераса. Директорот на Паркови зеленило Адриан Муча вели дека постојано се работи на ослободување на дрвјата. Тој вети дека до крајот на годината сите ќе бидат ослободени. Не ветам на шуам меморандум баш по ними, пар тат лируар ата хапсијата цила тиан те узурптуара ме вите. Но нук јан те бор танијата. А ти јан не афарничин локационе ме дукет, мусам за прв јан, пред те цилат не по моментен перманент пуној ме лирими на тира апсира. Баш ме чилете не шкупи, де ме факултет не пилтариц. Јан пуни ме сипар. Бесојм че дер на фунд до вити до лирон гјитато апсират. Ели Пешава од иницијативата О2 вели дека придобивките се стопати повисоки од децениските дрвја кои имаат голема улога во прочистувањето на воздухот, а на новите садници им треба време за да придонесуваат за прочистување на воздухот. За многу кратко време, на високи температури 200-300 од овие дрвја веќе ќе бидат изумрени. Тоа е бројка која што не може да се надомести во нови садници и тие ќе го немаат истиот резултат, нема да го дават истиот резултат врз воздухот како што го дават овие повеќе децениски дрвја. Зошто не се интервенира веднаш, за нас е едноставно нејасно. Град Скопје, заедно со Шумарскиот факултет, ги ослободуваат за бетонираните дрвја низ Скопје. За сега бројот на слободени е 20. Наред чекаат уште стотици други.